Иницијативата на Стопанската комора на Северна Македонија, поднесена до Уставниот суд за законската одредба за недела неработен ден, на денешната седница беше повлечена од технички причини. Детали за нив нема, но претседателката на Уставен суд Добрила Кацарска апелираше да се направат исправки на рефератот во најкраток можен рок, имајќи предвид дека се работи за актуелен предмет за кој јавноста е заинтересирана. Преку оваа иницијатива, Стопанска комора на Северна Македонија ги оспорува последните измени на Законот за работните односи во однос на недела неработен ден во државата и во неа меѓу другото стои. Подносителот смета дека оспорениот закон кој се однесува на уредување на работата во недела е спротивен на слободата и пазарот на претприемништво, темелните вредности и еднаквоста на граѓаните. Во иницијативата се наведува дека Законот за изменување и дополнување на Законот за работни односи го уредува користењето на неделен одмор преку воведување на забрана за работа во недела и при тоа таксативно ги набројува исклучоците на одредени дејности кај кои неделниот одмор може да се користи во друг ден во неделата и се укажува дека ова законско решение не е во полза ниту на економските субјекти, ниту на работниците и директно задирало во темелните вредности на уставниот поредок на државата. Објаснија од Уставен суд. Во врска со иницијативата, засега од синдикатот не коментираат ништо, но сметаат дека за нив тоа е завршена работа и голема победа за работниците кој им донесе повеќе права и време за семејството.